Од ВМРО-ДПМНЕ денес го повика кумановскиот градоначалник Зоран Дамјановски да одговори зошто ги нема капиталните инвестиции кои ги ветил на граѓаните на Куманово. Владеачката партија вели дека Дамјановски избегнува да одговори зошто не се започнати проектите кои се најзначајни и најпотребни за кумановчани, а како причина за молчењето на Дамјановски го наведува недостигот на аргументи. Изградба на соодветна, на современа депонија, која ја ветува веќе два мандати, која никаде ја нема. Ставањето на нови фасади во централно репрезентативно градско подрачје, кои никаде ги нема. Изградба на општинска зграда, која никаде ја нема. Решавање на приодот до сточниот пазар во село Долно Коњаре со изградба на нов мост кој никаде го нема. Проектот за газификација на општина Куманово, започнат пред 6 години, сѐ уште е само мит кој го продава Дамјановски како ефтин популистички трик од кој никаква реална корист немаат кумановчани. Претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово, Мирослав Стојановски, истакна дека Дамјановски од владата добил 3,5 милиони евра за решавање на фекалната канализација и подобрување на водоводната мрежа во општината. Градоначалникот Дамјановски не сакаше да ги употреби во досегашниот период со намера истите да ги употреби во предизборната кампања и да ги претстави како проекти и пари на локалната самоуправа. Со ова, Дамјановски сака да прикаже лажна слика дека нема никаква поддршка од владата на Република Македонија. Дамјановски потроши два мандата во лаги и манипулации. Со кое лице ќе се појави пред граѓаните на следните локални избори? Кој проект го остави зад себе? Нема никакво оправдување за неисполнувањето на овие ветувања и проекти кои суштински им се потребни на граѓаните на Куманово. Стојановски уште еднаш ги потсети кумановчани дека Зоран Дамјановски е градоначалник кој многу ветил, а ги остварил само своите лични и интересите на своите блиски роднини, пријатели и луѓе блиски до СДСМ, како и тоа дека граѓаните повеќе не веруваат на шарените лаги на кумановскиот градоначалник, а затоа ќе го казнат на избори.